Обложувалниците ке можат, кафеаните нема да смеат да работат после 18 часот, откако владата вчера донесе дополнителни рестриктивни мерки за предстојните празници. Ваквата одлука предизвика жестоки реакции во гостителскиот сектор. Од туристичко-гостителската комора велат дека новите мерки се непрецизни затоа што не е јасно на кои угостителски објекти се однесуваат рестрикциите, но се и селективни, бидејќи никој не реагира претходно, но и не реагираше на последната прослава што беше организирана во недела, а после изборот на Сашко Николов за градоначалник на Штип. Повеќе пати досега побаравме од Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство да ги презентираат епидемиолошките анализи кои ќе покажат дека гостителството е поголема причина за ширење на заразата, отколку некои други сектори како меѓуградски и градски транспорт, работа на шалтери, работа во големи работни колективи, партиски активности. Досега не се презентирани такви податоци, поради што мора да заклучиме дека гостителството е избрано за рестрикции како пример за пред јавноста, поради немањето желба или можност власта да се справи со други жаришта. А откако независната угостителска комора побара итна средба со премиерот Зоран Заев која ќе биде отворена за јавноста, министерот за економија Крешник Бектеши на денешната пресконференција, меѓу другото рече дека владата размислува за дополнителни мерки како поддршка на угостителскиот сектор по најновата одлука за скратување на работното време до 18 часот. Ние веќе почнуваме да направиме дополнителни анализи колку ова мерка би траело и дали ќе има потреба да се продолжи или не, значи усвоената веќе мерка за скратење на работното време. Бектеши уверува дека со скратеното работно време ќе работат и угостителските објекти во склоп на казината и обложувалниците, иако за нив нема да важи забраната за работа после 18 часот на нивната основна дејност организирање игри на среќа. Председател на Асоциацијата на обложувалници Васко Илиевски за телевизија 24 вели дека мерките на владата во овој сектор стриктно се почитуваат и ја исклучува секоја можност предстојните празници да бидат прославувани во обложувалниците. Морам да потенцирам тука дека и години наназад предавачите на игри на среќа во обложувалница ги затвараат своите уплатно-исплатни места некаде во попладневните часови, така да и да сакаме тоа не може да се случи бидејќи затвараме порано, нормално нели и во корист на вработените кои што работат да можат на време да бидат со своите фамилии дома. Дополнителните рестриктивни мерки ќе почнат да се применуваат од 18 декември годинава и ќе важат до 20 јануари до година.